Камера. Тиши не мори само 2000 треба. Во нашата фабрика работат повеќе од 2000 души работнички кои ретко имаат контакт со војниците. До контакти меѓу нас, девојките од овој град и војниците, не доаѓа, затоа што ово е мал град и потоа те оговараат. Се смета дека е најдолно да се зборува со едно лице во униформа, но сепак и односите на војниците кон девојките се груби, затоа што не знаат да се постават према девојка. Но не се сите војници такви, но меѓутоа повеќето од нив се сурови и груби. Thank you.
sam bio mali pata, puzio sam sve do vrata. Odbrana je nama sveta, puzit ćemo celog leta. Ova su brda najlepša na celom svetu. Trčkara sunčano radostan, hrli mladu susret letu. Bye.